Абе, кај сте, бе, луѓе? Ме забораевте? Како бега ова времето, еј. До вчера правевме муавет, летото почна да одмориме, она так замина готово. Еве уште една недела, две и почнуваме на училиште. Ствари добро, не почнуваме сите на училиште, ама така се вели. Јас Ѓоневра ќе одмарав, ама како му влегов со работа, тоа е страшно рече. Еден тон настани проекти, чуда ти реков, ми рече, ама ако зубо нека, кога е време за жетва треба да се ожне. Туку вие шо правите, кажете ми, шо има но? Да одмор бевте, одморивте? Или допрва ќе ојде? Или може и вие на умор ќе ојде? Шо сторе колку муавет има за кажување, еј? Тоа е човек малце кога ќе се издиши поинаку се работите. До толку има муавети што не знам од кај да почнам. Ама не се бери ќе. Зато имаме шпица, ќе пуштиме шпицата, ќе размислиме за што ќе се премуваме. И после тоа так му влегвам. За додуша многу пати имате речеме дека треба време да сменам та шпица до те одамна. И вистина е одамна и тогаш кога правев, кога требаше почнеме да направиме на брзина вака кога се рече дека шпица. Ама па на крајот на денот знаеш како? Кој те праш? А го чини Арно Пулија, ако не ој до вецета мандуре шпицата и враќај се по. Може? Е така, ајде да пуштиме шпицата и продолжуваме. Пуштајвате. Значи, кога што врви брзо ова летото, ништо не врви толку брзо. Зимата ми се чини по 3 години трае. Абе, летовата е топло времето, сите олабаени, лабаво облечени, сите се излезени сегде, се е полно, сите се расположени. Настани колку сакаш. Не знам како е по другите градови, ама кај нас бито лавата е шо немаше период. Од настани, од настапи, од концерти, од трки, од илинденски денови, од фестивали, од диџеи светски. Едино може ето хриѓани да се буне, да рече ша имате вие, ма. И до тие има до ти, ајде езеро, ке речиш туризам, автобуска постојка од аеродром. Ние без ништо ги јадиме, море тек да имаме такви работи. Ама добро, ајде, да не навлегвам, болна е тема. И ти кога имаш некоја ваква професија со музика, со видеа, со ова, со она, и тогаш кога имаш одмор не можеш да одмориш. Оти ке речи. Оти сите настани тогаш се кога ќе треба да одмориш. Ама кој што рековме, бери ќе, кога си ја работиш работата со мерак ич не е страшно. Битно многу ми е мерак кога ќе гледам вака еден тон народ, сите расположени, срекни, преполна битолата. Оти кога ќе залади, тоа е брат, се празни. Полојна ќе си се вратат во државите ќе си живеат, полојна младите по факултети ќе си фатат и не дека ќе нема народ, ама подруго. Зато не оти сум изгорен да рмбам, дури сите шетат и одмарат, ама ми е убаве, брат. Уба е енергија. Пример снимам, јас трчам со камерата да направам нешто убаво од настаните. И ти дојдат дечина да се сликаме. Леле ги гледаме видеата, се смееме тантара пантара, ама знаеш кој иди најмногу? Овие од странство што се дојде. Абе кефој се брат, кога ќе се видиме вака по улица. Мислиш цел живот се знае. Слики муабети ти реков ми рече. Знаеш што е најчестиот муабет? Доста збораш за нас австралијанците, речи за американците нешто. И то може да така е, не знам, пошто најмногу битолчани ми се чини има во Австралија и зато натаму оди стално муабет. Иначе не дека не нема и во Америка. И Канада. Е била Канада таа. Канада била ти таму Канада ја вика. Исто како во Австралија што е Камбера. Ама мање више шо и да речиш тоа е муабето. За Америка што ќе зборам за диаспора. Или се в камион, или се и таму констракшн, макар што одамна мексиканците си имат земено сериозно работата. Или се врзани во некој бизнис југословенски да речи. Да се разбериме, не дека нема муавет. Да не испади се само за диаспората зборува. На крајот на денот здравие Боже кој ме викните некојаш натаму едно турнеиче да направиме, ќе правиме муавет за диаспортските работи. Мисля менак ме најдоте вака си се понуда. Да не речите ни нема речено. Шо имаше друго? Имаше концерти многу годинава. И да ти кажам право, и јас планирав да направам. И тоа имав 2 настани планирано харно, ама кога ќе дојди за планирање концерти, настани, организации, па не знам спонзори, па држ не да ти рековме, тоа е таков хаос. На никој не му го препорачувам. Алал му на луѓето што организираат такви работи, што имат трпението, јас стварно немам. Мене да ме пуштиш нешто креативно да правам, да направам музика, да направам видео некое нешто, да измислам топла вода од негде. Немам брат, кој треба по телефони, кој треба по состаноци, кој треба пушти понуда ваму, пушти понуда онаму, па да се објаснуваш, па да правиш калкулации, па да се расправаш за тие калкулации. Со луѓе што појма немат како да тие калкулации. Уште појако има луѓе што знаат, само што се прат на трипол, ме разбираш, на позиција, сака ќе ти одобри, сака не ти одобру. Ти можеш се што имаш направено и напишано е супер, ама знаеш како? Кој те прашва, бе, ти на позиција си? Не си на позиција, па са, тоа е. Ама ако ве здравие Боже, некојаш кога ќе пораснам, кога ќе постигнам нешто поќе, може да и ќе организираме, не може да знае. Има време, млади сме. А бога ми го ќе размислам на сите концерти што бев, луѓето пеа по 15 на 20 песни максимум, што е еднакво на сат и пол 2 да речиме. Пошто знаеш концерте ќе се одолжи песната, имаш муавет меѓу песни, евентуално некој гостин и така натаму.
Аз бога ми 2 албуми по 14-15 песни и еден што не е официализиран. Сигурно имам 15 песни после втори албум изваено. Или можда 10, ама не е битно, имам уште 10-15 што се спремни и што никако немам да ги извам. Така што то си викам, дај прво есенва да извам јас една песна. Да направиме едно спотче, малце да ја заозбилиме работата. Потам ако можам уште едно пред Нова година би било супер, ама да не обеќам да ни спадне овој речене направи. И така малце кој се засили работата до година, шо знај? А можда и попаметно е во зима да направам концерт. Пошто баш тогаш нема многу настан. Ама ќе видиме, ќе размислим. Пошто зимава ќе биде малце така повесела да рече. То поќе убај обврски да не рече. Така што не знам и како ќе имам време општо за сите овие работи, ама да сме здрави и живи ќе најдим. Додуше не е дека секоја година го правим стил муаве. Дека сега песната ќе залауфам ова она, ама добро. Никогаш не сум бил човек што сака да ги присилва работите, така што кога ќе му дојде времето тоа. Во меѓувреме ние тука ги се дружи. Абе седи ама шо збор. Друго шо има, но позадината е нова. Сам не е новата направена одамна, ја чував за нешто друго. На крајот на денот му викам на тоа другото, знаеш како? Кој те прашува бе бате? Кој те прашува? Сум ги редела овие дрвата парче по парче. Од светло, од чудо, све и се така ќе очува бе. Нека седи вака, нека сија на екранот. Иначе точно овде кај што седам се снимија последните песни и ќе се снимат наредните песни, вклучувајќи ги песните на Јане Славов и на некои други сега што нешто се шушка, се готви. Абе има брат, има новитет, има кукусак. Само полека да не избрзаме се да кажеме во една епизода, после ќе нема шо муавет да прави. А бога ми има и многу работи што останаа по старо, што не се новитет. Се по старо ти си уште далечна. Пример понашањето на луѓето во собраќај, понашањето по шалтери, по болници. Ао што приказни си имам изнагледано, изнаслушано деноиве. Па тој има муавет за праење, немам да ви опишаме. И можда ќе препосетиме некои теми од првата и од втората сезона. Ама едноставно останува премногу муавет што мора да биде кажен. Јас нема да сум јас ако не го направам отворено муавет. Така што за тие што мислевте дека ете го овој не снима поќе, се спасивме и ќути, не можевме да го гледаме, да го слушам. Јас сум тука ви кажам дека назад вие зимата, бате, уште колку ќе збора овај. Уште поако кај да е, овој ќе почне и во јавност да излегва вака збора. Последно што ми звонат за музики, за настапи, толку ми звонат и за вакви настапи. Дип немам време, ама можда и ќе најдам во еднина. Ми треба уште да намчаре негде од фрижидер да ви излегвам. Кој ќе го отвориш фрижидеров, фацата моја да ти излезе. Кај си да ти речи? Е тоа ако го направам, тоа е тоа. Ако ви прогорам од фрижидер, готово. Има многу планови имаме за годинава. Ако што рековме ни идат и едни други нови сладки обврски зимава, како ќе се постигнува се, кај ќе најдиме време, не знам. Арама знаеш како? Кој те прашва бате? Само зубо нека е време ќе најми песна ќе пееме ако треба. И си велам дека конечно годинава ќе најдам малце поќе време и за мојата прва љубов за музиката. Уствари извини, втора љубов. Прва љубов ми е жена. Ако со музиката сум од сум роден, не е битно. Битно моја прва љубов најсакана ми е жената. Музиката после. Ама си велам дека и за музиката ќе најдам малце поќе време годинава. Ќе видиме, не може да знае. Како и да е ќе се дружиме уште многу долго. Пошто години и години уназад, деценија, можда поќе, не знам, луѓето ми зборат цело време, почни да снимаш YouTube, ова, оно уште на почетокот кога беа првите јутубери кои излегваја на времето по Америки, по чуда, бе, почни имаш што да кажеш ваму таму, ама знаеш си викаш, аве сега ќе зборам, јас не знам, што дај ќе си тера музиката, ова, знаеш македонски менталитет, што ќе речи народот, од една страна никош не било гајле, од друга страна изгледа ми било. И никако се убедам да почнам, арно, ако почнав сега, вате завршвање ова нема, може само појќе евентуално снимам. Така што спремајте се, пошто врти сучи, кај да е ќе ти ја погодам темата негде кај што те боли. Пошто нема боли, јас сам најболи. Како ја бијам шегата татковска, тоа е страшно нешто. И мислам дека доста е ко за добре дојдовте. Се не баре добре дојдовте, не ви реков ние наш, ајде добре дојдовте во третата сезона на Кој те праш? Фала ви што сте тука и останете тука и понатаму, пошто ко што рековме назад ни е зима. Толку од мене за денес. Поздрав, имајте убав ден.